final destination station for this train is Gevgelija. Next station, Јане Сандански. Курва, не се дери магла. Овде нешто сметка. Абе. Светлана. Светле, да, Светле. Сонце не ме грее, сонце каде си ти? Боки. Боки ни треба. Да, Боки. Боки! Нема Боки. Боки. Боки! Е, здраво! Бакица! А, иначе, идеме у Грзга. Ова ја знаете, овој е Петар, овој е Боки! Новиот блогер. Држи. Држи. Ако падне, покажам само што се дешава. Еве ми го новиот држач. Фала ти, AliExpress. Идеме до Грција само за да јадеме гиро и да си идеме, толку. И да направиме добри фотки. Не, тоа ќе идеме у Паљурци. Да ме носиш во Паљурци! Океј, пасошите. Христина? А тука, тука. Пол. Чекај да видам. Иван? Тука. И Богомил? Тука. Ти си Богомил. А тебе ти го дадов прееска, дечко, така? Да, кога пријавувавме опрема на царина, тетката што не ќеше да ни ја запише. Кучка! Калимера, Ликис, Ликис, Кироси, Киракис, Козакис, Патис, не? First stop, црква. За шо е црквата? Пари. Многу мудро. Спремете сите по 500 денари, сите што се со фотоапарати. Е, Кики, ај оваа црква се венчаме. Е, го зимам, не? Грчки венци. Е, калимера. Нели убаво вака? Ќе си излезеш со три фотографи. Погодете кој ќе има убави слики. Грците те сакаат тебе или ти ги сакаш Грците? Грците не сакаат ти. Нарача гиро на македонски. Како? Аха, ни стигна храната. Да се помолам, ја дур нема никој да не ме гледаат, срамота е. Добре. Сакаш ли сол? Боки наш, кој си? Сакам сол. Може, земи сол. Ја наш колку сакам. Јас да се помалам. Ви благодарам, другари, за оваа храна која што ми ја дадовте денес, за ова гиро, за ова GoPro која што сега ме преживеа. Едно гиро ти е малце, ама две гира ти се таман. Што иде најубаво после јадење? Трето гиро. Уште едно гиро. Уште јадење. Цигара. Ма зашто избегавте, сакам по мостот да поминам. Помини да. Што ќе кажете за гирото кое што го јадевте сега? Дали оваа цигара треба да влезе во вашиот нос? Дали тоа куче е вашиот нов фотомодел, господине? Да. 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 Цеца! Не! Ама ајде, супер. Дај, Цеца! Да! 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 Се избања убаво. Шо мирисаш? На шампанче. Значи, да не го правам уопште Лас Вегас, еве ви Лас Вегас. Гевгелија. Бе, стварно е како Лас Вегас, шо беше, види го улазот. Ама ти, Боги, што не прошета да видиме како изгледа едно казино. Казино, а не Адмирал у некој подрум у рандом трговски. У секој кафич можеш да влезеш, ама у тераса. Ајде да си влеземе на тераса. За да излеземе после на тераса. Ја Ја му го украдов GoPro-то на Иван. Сеа е мое, не му го давам. Пази, пази сега. Супер. Конечно идеме на местото за кое што толку станавме рано и спиевме само 1 сат. Идеме на Паљурци! Според Боки, Паљурци ти е најбоље место за сликање у маало. Да, најубаво. Да, имаат у Богданци, имаат ветерници. Што е, јебена Холандија. Паљурци! Сори, ова све до сега што е снимено, е снимено у рок од 2 сата, се одвива у три града македонски и два грчки. Паљурци! Види, црвен прстен, red ring. Јас само златен прстен поштујам. Тоа бижутерија ти е црвениот. Леле, колку сте најубави. О, и ти не си лош. Шо бе? Кој бе? Шо? Кој? Ти. Ти? Кој? Никој. Види, Петре, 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 ти правиш убави слики и све тоа, ама мислам дека ти требаат као, па ипак некои луѓе у сликите. Не, убави, ептен убави луѓе. Не, ептен, значи, убави, ептен убави луѓе. Добро. Чекај, чекај, гледам мартовачки линии. А, ајде. Аха. Гледаш, нели одма поубава сликата? Да. Нели одма друго? Не лажи, курва. Боки, се иде доле, до приземје идат бе, еј, до подрум идат. Здраво, Паљурци. Сума сумарум, Богданци имаат све. Имаат езеро, имаат плажа, имаат вакви места за одмор, летовање, зимовање, а најбитно од све имаат Гевгелија со казина и имаат грчка граница. Се преселам ја у Богданци. Боки, ќе се омажиш за мене? Е, па затоа ти се искинати фармерките. Ништо не се познава, уживај, ево, пази. Не, не се познава, не. Се изнасликавте сега? Се изнасликавте? Не. Дали се изнаслика? Не. Кога ќе се изнасликаш? Кога ќе умрам. О, ова беше длабоко. Мудра. Под земја околу 2 метра. Чекај, сега слуша еден pick-up line. Боки, зашто не уби? Пошто не донесе во рајот. Гу, скини, пат, кини, шат, кини. Богданци! Абе, смееме по Мовчево да идеме? Богомиле? Ако паднеш, ќе те спасам, е? Ќе ти беам спасител. Ама јас сум дебел. Ова е едино нешто што не е водоотпорно, што е моментално у мене. Еден по еден, еј. Ако паднам, патки да ме спасите. Таа патка како се вика? Панче! Ова беше страшно. Сега ќе се вратам по другиот кој што изгледа посигурен, а уствари се држи на камчиња. Боки не однесе сегде, освен на едно место. На пиво! Пиво, пиво! Иван, знаеш што? А? Ќе идеме на пиво. Пиво! Јас си заспав во кола. Спиев дури 10 минути, дури стигнавме од Богданци до Гевгелија. Абе, Перо уште не си научил како се перат пари. Ај, здраво, живо! Рандом факт за мене што не го знаевте. Ја покрај све тоа што знаете дека сум, мене примарна професија ми е да бидам модел. Да бе, сега ќе го одмараш, ја сега дека треба да ти позирам. Тука и сега ќе го одмараш апаратот, не може. Плачко еден. Нека знае публиката твоја дека си плачко. Чекај сега, ревју на сликите да направиме. Оу, оу. Да си го земете за по свадби. Ама пијам на свадби. Ама и слика. Ама и сликам, да. Боки, чао. Треба да се видиме после во Велес. Овој да си се симне. Што се ме разбуди за да ти кажам чао? Да. Чао. Чао. Таман ќе си дојдеш и ќе го видиш овој. Ама иди си, ама гледам ви шупите, иди тоа во Велесот. Добро дојдовте, другари, назад дома. Не знам зашто назад, кога ние во ниеден момент од овој влог не бевме дома, нема врска. Се вративме ние дома, конечно. Малце сум скапан и си спремив леѓен со топла вода за да си ги киснам ногите, затоа што ми скапа. Фала ви многу што гледавте ова видео. Ние си поминавме прекрасно, стварно, значи, прекрасни слики извадивме, едва и чекам да почнам да си ги објавувам и конечно со некои од тие слики да ви најавам нешто што спремам, односно една песничка која што ми е тематска во врска со време и затоа се сликав со сати кои што ќе ги видите на мојот Инстаграм. Тоа е, да не ве задржавам. Значи, фала ви многу што гледавте видео, не заборавајте да ги заследите на Инстаграм Тутунџиев и Боки и Кике, и Кике е обавезно. Многу другари од Богданци, од Гевгелија ми се налутија затоа што не сум ги известил дека идам натака, ама стварно бев малце така у трчање, као не бев цело време на едно место па да можам да посветам така внимание. Значи, нареден пат кога ќе идам, обавезно ве известувам и ви посветувам внимание на сите кои што сакате да ме видите и јас сакам да ве видам. Добре дојде, Кике. Благодарам. Тоа е тоа, другари, се гледаме за брзо. Чао, чао. Чао. Bye. Bye.